Најголемиот капитален објект на штипскиот градоначалник е уличка широка од 22 метри, обвини на прес локалниот огранок на ВМРО ДПМНЕ. Се наоѓаме на местото каде градоначалникот го реализираше најголемиот капитален проект во изминативе 2 години. Проширување на уличка со широчина од 2 метри. Гледаме дека најголем приоритет во градот е малата уличка која води директно до стамбената зграда градена од семејната компанија Пелагонија, па изгледа затоа тоа е единствениот проект кој се направи изминатиот период. И додека градоначалникот се фали со минорно проширување на споредна уличка, градот тоне во проблеми. Урбани населби, немаат пристапни патишта, вода за пиење, улично осветлување, а во руралните пак очајните жители газат во кал. Почитувани сограѓани, картите се веќе отворени. Ако прво мислевме дека нема идеја и визија за развој на градот, веќе дознавме. Човекот кој ја води општината има само еден приоритет – утврдување на личните позиции и унапредување на капиталот. ВМРО јавно кажа дека е против решавање на сообраќајните проблеми во градот во звратија од Социјалдемократскиот сојуз. ВМРО ДПМНЕ јавно кажа дека решавањето на тесната, неугледна и проблематична крстосница во центарот на градот за нив е лош и непотребен проект. ВМРО ДПМНЕ јавно зборува дека е против тоа децата од основното училиште Ванчо Прке безбедно да се движат кон училиштето. ВМРО ДПМНЕ денеска по кој знае кој пат јавно призна дека во нивно време ниту знаеја, ниту сакаа да решат барем еден проблем во градот. ВМРО ДПМНЕ е против тоа повеќе од 2000 граѓани на населба Кадидере полесно и побезбедно да се движат кон своите домови. Зошто во ваше време не се реконструираше оваа крстосница? Дали вашиот предлог е истата крстосница да се врати во првобитната состојба, темна за пешаците, без тротоари и тесна за возачите? Граѓаните на населба Кадидере денеска се уверија дека ВМРО ДПМНЕ се бори за да не врати назад во нивното темно и криминално минато, кога единствено знаеа да асфалтираат веќе асфалтирани улици со 2 сантиметри асфалт и без никаков квалитет. Стои во писмената реакција.